Мртва мечка. Еве ја главата, брат, еве ја главата и тоа. Или носот на мечката влегол. Абе ова од коските не. Друже, нема очи. Дали се ова коските од очите? Јао. Трет влог, парт 3, да, третиот влог. Е ужасен, пошто косава не ја направив. Па нема ни ти треба, ќе се бањаш у езеро. У езеро, после ќе се истуширам. Идеме, дечки, за Славија денеска и за Прво идеме заливот на коските, па Свети Наум, па Славија на крај, а тргнавме наместо во 11:30, ние тргнавме у 12:30 ради Генџа. Цел сат што баравме звучникот, тоест звучникот, ај звучникот, кај звучникот, кај, на крај доаѓаме у кола, мене ми текнува дека у фиока е стан. Овдека. Да. Ајде идеме сок да земеме. Ајде, оди некој, нека земе сок, се гледаме на пат. Мартинчо. Ќе го стопиме после ние. Абе, Мартинчо. Кај сме, море? А, музеј, брат. Ау. Стевчо, дој вамо, еве ти добро да се сликам овдека после. Добро е. Е, да пукнеме некои сликици овдека. Таман дека сме дење, пошо, брат, искачаме цело време. Дој да снимаш овдека малце. Ајде да видиме. Да има. Дој да снимаш овдека монтажа, една, ајде. Пошо цело време навечер искачаме, после 7 сати нема што да се фати. Снима? Да, да. Морам да направиме нешто. Ќе се спуштиме ние доле. Идеме. Ќе се спуштиме доле, ќе видите заливот на боските. Чекај, малце подалеку иди, вака се гледаш. Музеот на музеите. Не знам како се вика местото. Како викаш за место, шо вика? Многу јако е. Шо ќе кажеш за местенцево овдека? Си изгоре. Јао. Психички си изгорев. Да, психички си изгорев. Овдека си изгорев у мојот мозок, овдека вака. Ќе се пржиме. Ајде. Ајде, Тево. Rock, paper, scissors, ќе играм. Еј? Добро? Опа. 1-0. Ај се симнеме доле. Еве сме бе, ке кукичките. Сега тука еве го Броски и еве ги кукичките што сте биле на екскурзија сите, така ли е бе, Броски? Така е. Треба да им текне на нив. Сигурно ќе им текне на пола од популацијата. За? Од тука што се, од Македонија. Дека овдека се скоро, не знам, секоја школа било овдека. На екскурзија. Да, на екскурзија. Не знам дали у средно беше или у основно или двете. У основно сум бил на екскурзија тука. Не знам, само средно јас. И Сега за Мртва мечка. Брат, види мечка. Првото. Кога има првото веќе Не може да фокусира. ставено и го гледате кај него. Леле, Така да носот на мечката влегов. Ќе биде моје као прво, така да ќе видите дека сум стигнал во Охрид. Еа мртвата мечка иначе. Чекај да ја влезем у носот. Леле, леле, леле. Мртвата. Ова крзнава, види го какво одоздола, бе. Абе, ова од коските не е. Шо е ова, бе? Хартија. Па внатрешен дел, под ова што ти е уствари. Абе, зезаш внатрешниот дел дека бил ваков, ова што е ова, бе, брат? Скин да ти јам. Препарирана. Ова ко, да, препарирање, видете, брат. Иначе мечката која што спомнав и таму што Еве ја главата, брат, еве ја главата и тоа. Друже, нема очи. Така да, ова. Дали се ова коските од очите? Так, како може да... Хо, другар, ова ќе треба да го блурнам, брат, види ја. Мечка. Зубиве, што ти кажам, ко на... Абе, ова зубов ко на, то на Тирекс да ти е, бе. Иначе овие се правени, ама као силиконски лепени се. Не, бе. Или стварно им е оригинално? Абе, не, бе, не се лепени, бе, мора. Или стварно им е оригинално? Не, бе, не, вистински заби се, се осеќа. Доздола да нема да ја ставам као маска, да ти. Не, се да облечеш на глава? Да, да видиме. Нема везе, идеме на наредна куќа. Е, оваа куќа ни ја препорача, сега следна да видиме тука што ќе се види, како ќе се види. Таму видовме мртва мечка, тука што видиме? О, за бебе вакво. О, или за бебе или да јадат свињите овдека. Тука правеле за јадење, види кога ќе настане. Тука ќе јадат од ова вие. А, у коментари. Тука што е? What you looking at? Уга, буга. А, ти, Броски, што ќе кажеш за кукичкиве и за све ова, а? Имаш ли нешто да кажеш? Немаш, не, некеш, некеш, вака ти правам да рисувам. Не, знам дека ми кажа така, некеш. И викам, не, не, ти ја пикам така камерата. Мајсторе, дајте ма ракија. А, ево, ти тука ракија и на Назачки, брат, у езеро. Оте кафу ле. Слушна ракија одма дојде. Ракија тука позади. Е, овдека ќе се прави ракија, ќе џумбиров. Абе, Диме, собирај дрво за скарање. Ајде, дај да видиме скарата, кај да ја запалиме, зашто тука и сако ќе избувнува све. Ајде бе, ќе ја запалиме сега. Сега и оваа ни е препорачана следна куќа, оваа беше претходната, сега оваа ни е препорача. Што има овдека ова? Што е ова, табла за пишување? Чекај. О, не може да пишеш. Што има тука? Све само за спиење, брате, таква работа. Ви колку се стари работи, бе. Тоа е, брат, за какање ли овде? Овде ќе какам сега. Леле, пајак има, бегај, бегај. Дај ми што има. Е, што е врата, брат? Oh my God, што има овде? Бра. Само све за спиење има овдека, бе, бога ми. Ова ти се bedrooms. Дај да земам да си спијам тука, што мислите ви кука модерно? Абе, бога ми, уживај. Имаме Абе, ајде, подкаст. Наместите на овој случај. Абе, подкаст. Пази, да. Абе, ќе правиме подкаст, ајде. Подкаст. Буга, буга подкаст. А микрофонот кај ти? Ајде, бе, зашо ги зборите на подкаст? Ајде вака, значи, денешно време нема вакви куќи. Ова е многу ретко да го најдеш. Бога ми. Ја би го оставил Диме тука да спи. И треба да ставиме некои штекери тука, вали, рутер, телевизор, чоној, Samsung Прво рутер го кажува. Да, што? Прво рутер го кажуваш, интернет ти треба. Да, нет ми треба, ми треба Мартинчо PlayStation, ќе го донесеме тука, ќе играме. Ова место, ова, ќе го искачам на пола, ќе фрлам, ќе ставам телевизор. Да, на тоа телевизор. На тоа. Не, телевизор. И да, ќе го донесам ја Филип. Еве ти рутер, тоа прво оптичен. Добро, не се преврти. Буквално не се преврти без да ги. Па не, ако знаеш како да седиш, ќе нема да се превртиш, ба. Ајде искочиме се на следна куќа. Оваму иначе е центарот, види. Центарот е тука. Труба! Вакви метни. Леле, уште едно столче ме, види. И шо убаво столче, брат, многу е модерно. У, да, има стварно животно, бе, ама мајката. Лисица ова. Ова е мртво, бе. Не. Абе, му стои курот. Еј, кај е Лорен? Не знам, ете го таму. Јау. Најдобар генератор. Лорен, јас знам кај е Лорен, брат. Кај? Лорен ќе го видите. Еј, видите што има печкана. Тоест, видео го бил. Ајде, сега тука друг подкаст. Не ме плаќаат за подкастот. Шо тема? Ќе те платиме, не се кире. Ќе се договориме 800 евра после. Парите после, бе. И чекај, сега ќе ги донесам. Абе, скокаме по оние да ги Ќе ги донесам пари. И, знае. Ајде, скибој. Лили, лили. Добар е, добар е. Дипсој, да. Дипсој. Ај сгибој, ај сгибој се. Сгибој не може ќе се скрши. Или Штево, или на Назачки, ама на Назачки е полошо. Шо ме снимаш? Да испроба клупата. Охо, готов си. Дај да седнам. Нема ногарка една. Еј, да бе, ова мора да Ова е трап. Ќе се плезе главата тука, ќе ти влезе. Знае, ќе си ја земам. Не, нема не. кога ќе паднеш, ќе паднеш и главата тука ќе ти влезе. Сега ќе идеме да му се пуштиме на Славија таму. Ау, Свети Наум, добро, да. Ја мислам на Славија ќе идеме. Не, бе, Свети Наум ќе идеме сега. После кога ќе идеме на Славија, се надам дека нема да се деси како ова видео тука, што може да го гледате. Е прекрасно видеото, ама се заглавивме на педалинка. И тоа видео, ако нешто го гледате, одете гледајте го, пошто мислам дека едно од најдобрите видеа од претходниот Охрид е. Ако се пропуштате, ако не сте го гледале. Ај, идеме на шо? Свети Наум. Ајде. Оф, леле, шо да видите? Буквално истото нешто. Ој, многу леле, не може да видите. Шо ќе видите, истото нешто од претходната година. Го памтите место вака тука кај одев? Луис, си бил ти 200.000 милиони пати овдека. Дали ти си бил тука 200.000 милиони пати овдека? Трет пат ми е. Глупац. Не, тоа со братот од Германија, Борис, еве го истото место буквално. Буквално, дечки, ништо посебно. Не. Што да се прави? Тоа е истото тука со брчињата што е ова. И горе кај што прави синематик таму натака. А тука и забрането да се капи. Ако си тука за чудно си на парк, Леле, и батеријава ми отиде на камерава, дечки. Идеме сега моментално најверојатно на Славија, најверојатно, пошто сите сакаме да се бањаме. Видовте што видовте, не снимав нешто многу, многу напред, само едноставно кога влеговме у бродчето, тоа е преку брод што снимав, синематик матик. Идеме сега Славија да видиме дали ќе се бањаме, а може и ќе отидеме и дома, ништо чудно не е тоа, пошто многу шетавме денеска, 5 сата. Сме станати од 11, у 12 тргнавме. Ај на здравје. Абе, од 12 и пол тргнавме или колку? Така нешто. Е, па од 12 и пол сме тргнати, дечки, така да, мислам дека покасно не тргнавме од 12. И покасно, да, може. Така нешто. Еден нешто. Браво. Се шетаме денес сат и не знам дали ќе сакате вие да се бањате. Еве ти, Иван. Така да ќе видиме после дали ќе се бањаме. Дали ќе се бањаме? Ама Маци да го праша. Маци, кажи дали ќе се бањаме или не. Зашто цел, па цел ден шетаме, ти се сакаш? Се бањаме, бро. Е, па ќе се бањаме, дечки, неверојатно. Не верував дека ќе каже дека ќе сака да се бањат, ама нема везе. Ајде, идеме да се бањаме, што да кажам. Реков на бањање дека ќе идеме, ама за жал нема да идем на бањање. Дечки, имаме денеска една многу битна, интересна работа со Хец, да снимаме нешто. Не ви кажувам што ќе биде тоа, ќе видите тогаш кога ќе го објави. Нема да бидам шупак да го ревилнам одма тоа што треба он да го снима. Ај сега ја да се спремам и ќе тргаме, да не се задржаваме. Ајде. Ја реков дека ќе снимаме видео, ама може ништо не е битно. Утре. Еј, еј, утре, утре здравје. Утре здравје, здравје. Еј. Ти реков дека нема ти запали? Ногалката е пуштена, види сега. Ај. Ојде, Хец. Ништо, дечки, мислам дека тука ќе завршиме и третиот влог од Охрид. Доколку ви се допаѓаат овие охридски влогови, бапнете го лајкот, сабскрајбнете се на каналот и упалете го звончето, затоа што ако не го упалите звончето, нема нотификација. Нема нотификација, нема да знаете кога сум постирал видео, ме сфаќате? Така да, бапнете го тоа звонче и се гледаме, не знам после колку време. Ајде, чао.